Драги сограѓанки и сограѓани, ве известувам дека поради новонастанатата состојба и подигнатиот степен на подготвеност и превенција за справување со коронавирусот, Општина Велес формира мобилни тимови за помош на сите возрасни лица, изнемоштени лица, лица со попреченост и хронично болни лица кои живеат сами или немаат поддршка од семејствата на целата територија на Општина Велес. Услугата која ќе ја спроведуваат овие тимови се состои во набавување храна и лекови со сопствени средства на лицето кое ја бара услугата. Мобилните тимови, составени од волонтери на Црвен крст од Велес, Територијалната противпожарна единица, вработени во Центарот за социјални работи, Општинската администрација и други волонтери, од денес ќе бидат на располагање 24 часа за горе споменатите категории граѓани, со цел истите да не остваруваат непосредни контакти со останати луѓе и да се изложат на дополнителна опасност од инфицирање со ковид-19 или коронавирусот. Граѓаните ќе може да стапат во контакт со мобилните тимови на следните телефонски броеви: 078 254 729, 075 272 485 и 075 247 637. По јавувањето до домот на нарачателот пристигнува мобилниот тим кој ќе ја прими нарачката, а нарачателот врачува соодветна сума на парични средства. Потоа мобилниот тим ја спроведува услугата, се враќа во домот на нарачателот со продуктите и фискална сметка. Покрај услугата за купување на намирници и лекови, во тимовите ќе има и доктор, специјалист, интернист, кардиолог, волонтер, кој се приклучува кон тимот за проверка на срцевите заболувања на оние граѓани кои имаат потреба од редовна контрола, седмична или месечна, за да го избегнат присуството кај матичниот лекар. Оваа препорака можат да ја најават на веќе објавените телефони. Докторот волонтер ќе има на располагање и мобилен ЕКГ апарат издаден од страна на Јавната здравствена установа. Јавното здравје е заедничка одговорност.